Значи, убаво прочитавте се, само не знам, знам дека хартијата трпи се, ама не знам да не ја згрешивте програмата од минатата влада со ова реализацииве што кажувавте, зашто ветувавте многу повеќе работи. Капитациониот бод, нели ви е срам да го спомнувате, и тоа во проценти го кажувате, а не во вкупната реална сума која што ја покачивте, а ветувавте близу 100% покачување. Јас ви реков, хартијата трпи се, ама надвор народот трпи од вас. Вчера колегата Стојановски ја покажа оваа слика за тоа дека здравството е во ред. Ова беше место за земање тестови во Демирхисар. Или онаа слика по социјалните медиуми, каде што пациент во дворот на општата болница во Кичево примаше инфузија. Еве ќе ви кажам конкретни примери од Гостивар. На мои пријатели мајката има скршена бутна коска, никој не ја прима да се снима на рентген затоа што била ковид позитивна. Или мој починат колега кој што три дена не го прима затоа што не можеше да направи тест. Е, тоа е вашето ЕУ здравство кое што го ветувавте на времето.